Еден од 12 пратеници на Алијанса Алтернатива со кого разговараше ТВ-21 се очекува да го повлече својот потпис од новото мнозинство, кое в петок го најави Христијан Мицковски од ВМРО ДПМН. Двоумењата кај дел од албанските пратеници околу новото мнозинство се однесуваат на ставовите на Левица, кои не се совпаѓаат со нивниот политички профил. Не измамија, ќе го повлечам потписот, рече за ТВ-21 еден од пратениците албанци кој сакаше да остане анонимен. Инаку, официјалниот став на Алијанса Алтернатива како политичка коалиција останува непроменет. Пратеникот Халил Снопче за ТВ-21 рече дека новото мнозинство останува исто и покрај гласините дека има пратеници кои се предомислиле. Тој уверува дека 12 пратеници на Алијанса Алтернатива се едногласни. 61 потпис е депониран, рече Снопче за ТВ-21, потврдувајќи ги бројките во собранието. Новиот партнер на опозицијата со тројца пратеници Движението Беса вели дека се ќе биде разјаснето за 48 часа. Во петокот, Јанин Хоџа беше представникот на Беса кога Мицковски го објави крајот на владата на Заев 2. Во актуелната влада, Хоџа е министер за земјоделство во оставка и јавноста изгледа поделена во однос на последните случувања откако Движението Беса ги замени владините партнери, а дебатата главно беше фокусирана на тоа што всушност застапува Левица. Одлуката на Беса е последица на изборите во Желино, каде гласањето на едно гласачко место беше поништено, а со тоа и победата на Блерим Сејдију. Одлуката на Беса за излегување од владата на СДСМ и да премине во коалиција со ВМРО ДПМН, според оваа партија е повеќе од потребна. Во моментот кога ТВ-21 контактираше со Биљал Касами, тој беше во неговата канцеларија во општина Тетово. Објасни дека независно од политичките околности, новото мнозинство ќе има уште повеќе пратеници отколку што имала досега СДСМ. Ние направивме ново мнозинство, 61 пратеник, а во наредните денови бројките ќе растат, рече Касами за ТВ-21. Првиот човек на Алтернатива, пак Африм Гаши, не одговори ниту на повиците, ниту на пораките на нашата редакција. Одговор не добивме ниту од Реджепи Зейди, ниту од Хисни Исмаили. Неофицијално се дознава дека председателот на партијата бара обединување помеѓу пратениците на Алтернатива. Ниту на ова прашање не добивме одговор од Гаши. Никаков одговор не добивме ниту од Фадид Зендели од Движението Беса. Рок за појаснување на политичката моќ во собранието даде и Христијан Мицковски, кој побара од премиерот Зоран Заев до понеделник во законодавниот дом да ја депонира својата оставка.